Жителите од населбата Сењак, улиците Дуго село, Джемел Биедич и Панче Карагьозов повторно реагираат на пребрзото возење на овој дел од градот, каде досега неколку пати се случувало возила да влетуваат во нивните куќи. Бараат да се постави успорник, така наречен лежечки полицаец. Улицата е соудолнина каде многу автомобили ја зголемуваат брзината. Секојдневно овде минуваат многу деца и оваа улица треба да се обезбеди за да не дојде до поголеми последици. Реагираат жителите до ТВ Стар.